Луцерката, пченката и другите земјоделски култури во Чардаклиско 10-ти ден се без вода. Од никаде нема објаснување зошто водата ја нема, а собствениците на земјоделски имоти се загрижени, бидејќи целиот труд може да им го собере сушата. Јас, например, имам 4 хектара луцерка и 4 хектара пченка. Едната нива не може да ја навада и нема да се навади, нема шанса. На две места е погната цевката и се апелираме да ја направат, аха, ќе ја направиме и не е направено до ден денеска. Чадакличани, последните години, иако се на почетокот од системот за наводнување, што минува од Долни Балван кон Лозово, постојано се соочуваат со истиот проблем. Водата или ја нема, или она која ќе се дистрибуира, е со големи загуби поради оштетениот систем за наводнување. Чардаклија сме некако на некој начин најиспоценети од страна на водно стопанство. Нема ни една линија здрава, сите линии има по две, по три цевки испукани, не ги прават, вода и таа шо ја пушат така безразборно тече, а па и ја нема. Место да ја пушат водата во мај до крајот на мај, они ја пушија во крајот на јуни. Инаку под системот за наводнување во атарот Нова село се наоѓаат околу 1500 хектари кои порано се наводнува. Денес едва и 50 хектари. Жителите на Чардаклија очекуваат брзо надминување на проблемот, зашто доколку не се обезбеди водата, во неповрат ќе отидат големи количества суровина за добиточна храна. Во прашање ќе биде доведени обстанокот на околу 500 грла крупен добиток и околу 1000 грла овци, кои се одгледуваат во околината на ова село.